Рестораните и угостителските објекти од денеска ќе работат до 21 часот, со што престанува да важи одлуката што беше во сила во изминатиот месец за работа до 18 часот. После препорака на Комисијата за заразни болести за да се спречи групирање во празничниот период и ширење на вирусот ковид-19. Следната недела ќе се разгледа можноста за продолжување на работното време на угостителските објекти и по 21 часот, но како што рече вицепремиерот за економски прашања Фатмир Бекири, секоја мерка што се носи мора да оди паралелно со примарната цела, тоа е здравјето на граѓаните. Се разбира дека е подобро. Имаме плус 3 часа за работа и се надевам дека со тек на време ќе се вратат и старото работно време, дека ќе се врати и дека ќе продолжиме да си работиме како порано, затоа што ќе има поголем профит и за нас, а и за сите угостители. Сите угостители искрено се надеваат дека короната ќе исчезне час поскоро и ќе ги нема овие ограничувања за работа и ќе се вратат на старото со вршење на својата дејност.